целиот филм е сниман од драма, целиот филм е прилично прљав, има моменти кога се бара фокусот, има моменти кога се тресе камерата и тоа е дел од ја мислам ослободување на филмот од стегите на некое време од пред 80 или 100 години. И тој модерен идиом веќе е нормален, веќе не е авангарден, не е нешто бог зна колку чудно и со време ќе стане уште понормален. Е сега тука се преклопува затоа што обично кога нешто историско се работи, не секогаш, ама често, тоа се е полирано, изгледа малце кич. Камерата мора да биде глатка, сите мора со поклон да се движат, што е спротивно од тоа кое е било вистинското чувство. Така да овој модерен визуелен пристап е уствари по реалистичен во исто време.